почитувани граѓани на Обштина Кривогаштани, како градоначалник на истата Обштина, имам обврска да дадам отчет што Обштина Кривогаштани во текот на 2016 година реализира како проекти, како и едните планови за веќе тековната 2017 година. Имен Обштина Кривогаштани во текот на 2016 година реализира вкупно 36 проекти, кои што инвестиции во финансиска вредност изнесуваат 2 милиони и 800.000 евра. Имено се работи за проекти кои што се реализирани во повеќе сфери од обшественото работење и живење во нашата Обштина, а кои пред се имаат големо значење во животот на самите граѓани. Имено покрај делот на проектирањето и урбанистичките планови кои што представуваат основа и база за реализација на другите проекти, Обштина Кривогаштани своите активности ги насочи кон 9 други области, за се со цел да им се олесни не само животот на граѓаните, туку Обштина Кривогаштани дел по дел веќе да прераснува во една помала урбана заедница во Република Македонија. Имено, најголем дел од инвестициите се вложија во делот на патната инфраструктура, каде што беше комплетно реконструиран регионалниот пат Кривогаштани-Водјани во должина од 10,5 километри, како и реконструкција на регионалниот пат Обршани-Боротино во вредност од 1 милион и 600.000 евра. Во делот на овие инвестиции можеме да ги напомениме и локалните улици, кои што беа асфалтирани во текот на 2016 година и со тоа заокруживне еден поголем процес во делот на патната инфраструктура, меѓутоа тука нема да запреме како општина и нашите инвестиции во наредната година ќе продолжат во асфалтирање на нови улици. Меѓутоа, да се навратам во делот на 2016 година, многу битен сегмент е веќе и комуналната инфраструктура, каде што Обштина Кривогаштани вложи некаде околу 425.000 евра заедно со владата на Република Македонија во делот на изградба на две нови канализации и тоа во населените места Обршани, во населените места Крушјани и Слави. Голем дел Обштина Кривогаштани вложи во уредувањето на градежното земјиште, каде што комплетно е изграден нов плоштад во нашата Обштина и уредено е централното подрачје. Вкупните инвестиции во овој дел изнесуваат околу 110.000 евра. Не помалку Обштина Кривогаштани своите активности ги вложи и во делот на образованието, делот на спортот, како и делот на културата. Во делот на образованието, со помош на владата на Република Македонија, изградена е комплетно нова спортска сала, чија што вредност е 400.000 евра, а додека во употреба беше пуштено и повеќе наменско спортско игралиште, чија инвестиција е од Агенцијата за млади и спорт и неговата вредност изнесува некаде околу 150.000 евра. Обштина Кривогаштани не помалку ги стави во својата програма за работа и делот на културата и делот на трудот и социјалната политика, значи изградивне втора градинка во нашата општина, тоа е во населеното место Обршани, каде што капацитетот е за 40 дечиња и планираме истата во наредната година да ја развиеме во уште поголем објект, каде што ќе можат самите деца да имаат и целодневен престој. Во делот на културата во Обштина Кривогаштани се отворија два нови археолошки локалитети, кои што се од огромно значење не само за Обштина Кривогаштани, туку и делот за Република Македонија. Се работи за археолошките локалитети Врбјанска Чука и археолошкиот локалитет Локвенско Кале. Врбјанска Чука се работи за локалитет каде што се пронајдени голем број на богати артефакти од неолитот, а додека Локвенското Кале изобилува со артефакти кои што се однесуваат во периодот од 4. до 6. век пред нашата ера. Не помалку нашата локална самоуправа посвети внимание и на самата економија во општината, во делот на нови инвестиции, како и во делот на вработувањата, така да изминатата 2016 година во нашата општина веќе се отворија три нови индустријски капацитети, од кои што два се занимаваат со изработка на земјоделски производи, пред се зеленчук, пиперката, кромит и друг вид, кои што вирее на нашата општина, а додека Везе Шари отвори комплекс кој што ќе се занимава со производство и преработка на пченка, а додека во тековнава 2017 година истиот ќе оди кон проширување на капацитетите со веќе изградба на силоси, сушара, фарма за добиток, како и за преработка на месо и месни производи.
Во делот на 2017 година, Обштина Кривогаштани планира да реализират нови 30 проекти во сите они области кои што ги напоменав како и во предходната 2016 година, со тоа што најголем акцент и најголеми инвестиции ќе се вложуваат во делот на комуналната и патната инфраструктура. Во делот на изградбата на улици во нашата општина планирани се инвестиции во вредност од околу 350.000 евра, од кои што ќе се работи за изградба и реконструкција како на постоечки капацитети, така и изградба на комплетно нови улици, и тоа во ќе бидат офатени 70% од населените места. Во делот на комуналната инфраструктура имаме два круцијални проекти кои што ќе бидат од големо значење за нашата општина, тоа е доводниот водоводен цевковод од регионалниот водовод Студенчица, кој што треба да се приклучи на водоводната мрежа во населеното место Слави. Инвестиција вредна околу 500.000 евра, кој што инвеститор ќе биде владата на Република Македонија. Фактички со овој проект ќе бидат комплетно решени проблемите со водоснабдувањето во сите 12 населени места во нашата општина. Исто така ќе се работи на комплетно изградба на нов водоводен систем во населеното место Водјани, како изградба на канализациони мрежи во населените места Водјани и Бела Црква. Вкупните инвестиции ќе бидат некаде околу 700.000 евра. Покрај тоа, во Обштина Кривогаштани во 2017 година се планираат реализација, значи, на уште поголеми капитални објекти, кои што ќе бидат од витално значење за Обштината. Тука се работи за реализација и искористување на грантот од 270.000 евра, кои што се средства од ИПА програмата, обезбедени преку Министерство за финансии на Република Македонија и Светска банка, со кои што парични средства Обштина Кривогаштани комплетно ќе реновира Обштинската зграда, ќе изгради комплетно нов зелен пазар, кој што ќе биде во склопот на комплексот на пазари во нашата општина. Исто така, комплетно ќе биде заменето целокупното улично светени во општината со лед светилки. И тука можам да напоменам дека таа инвестиција во делот на осветлувањето, на уличното осветлување, кој што од големо исто така значење, ќе биде некаде околу 70.000 евра. Или вкупно, значи, сите 30 планирани проекти, кои што се од поголемо значење за 2017 година, односно нивната вкупна вредност ќе изнесува некаде околу 2 милиони и 100 илјади евра.